Немав сомнежи дека ќе поминам одлично. Публиката е гладна за перцепција и рецепција на уметнички дела. Знаев дека ќе имам добар фидбек со сите тие незгодни ситуации. Можеби не се навикнати на ваква интеракција, се зборува за непријатни теми и се кажуваат непријатни работи. Тоа што е добро во овој фестивал е што е сестран и што нуди на публиката разни видови на уметничко изразување. Уметноста е најголемиот амбасадор на вистината покрај виното. Ова што се случува сега во Виница посакувам да биде уште поамбициозно и да пука на уште поголема целна група. Општина Виница може да си дозволи да направи еден европски фестивал, порача Сашо Тасевски, кој со стендап комедијата „Северно од Македонија“ го отвори театарскиот дел од фестивалот In Vinica Veritas. Повеќе од еден час Сашо комично, сатирично, вулгарно ги детектираше сите аномалии на нашето општествено, политичко и културно секојдневие. Она што фактички за што е целиот штос или целата претстава „Северна Македонија“ е она што го зборувам цело време за таа малограѓанштина, за тој наш надалеку прочуен, нели, би рекол, зачмаеност во некои, нели, традиционални вредности кои што веќе не функционираат во ова време. Меѓутоа, пред се ова претстава за нашиот крут менталитет. Она што не прави поразлични од едни швајцарци, од едни германци, од едни англичани, од едни јапанци е токму тој крут менталитет кој што не ни дозволува да одиме напред. Ние често викаме овдека е успехот единствената работа која што никој нема да ти ја прости. Исто така имаме една друга реченица која вели дека да му умре козата на комшијата. Сето тоа произлегува од тој наш закоравен тврд менталитет, кој што е најтешко се менува. Треба да поминат децении на многу комплексна работа во образованието, во културата, во сите сфери, за да може овој менталитет постепено да се менува, она да станеме повеќе германци во смисла на ефикасност и на отвореност, а да го задржиме она руралното, балканското, таа дива креација во нас која што секогаш бара излез, како да излезе и да ги каже работите на многу брутален начин. Она што, на пример, го немаат во некои менталитети кои што се во западниот свет. И сега, ако ние успееме еден ден да направиме таков спој, да станеме, како да кажам, во една смисла повеќе цивилизирани, а во друга смисла уште побрутални, во смисла на уметничко, културно изразување. Но менталитетот тешко се менува. Научно-фантастична помисла е дека ваква работа треба да се случи. Можеби ќе дојдат нови генерации на македонци кои ќе гледат поинаку на светот и поинаку ќе го дизајнираат светот, но ние не сме од тие генерации, додаде Тасевски. Тој од Виница ја најави и промоцијата на неговата седма книга „Жена вредна злато“, која ќе биде во ноември.